си попеавме сега и да си поплачеме. Имено истражувањата покажуваат дека луѓето кои не се плашат да изразат својата тага низ плачење, всушност се ментално поздрави од оние кои ја потиснуваат. Тие ги знаат, велат терапевтските бенефиции на солзите. Плачењето го стимулира ослободувањето на ендорфинот, хормонот на среќа. Чинот на плачење овозможува комплетно ослободување на лошите емоции. Ова ни овозможува да размислуваме појасно за проблемите и да не бидеме толку одземени од нив. Солзите на нашето лице може да значат дека сме очајни, лути, вознемирени, но и среќни. Иако солзите често ги гледаме како знак на слабост, сепак постојат повеќе различни начини на плачење. Сув плач без солзи, плач заради болка, а плачеме и кога имаме странно тело во окото. Но плачливоста е исклучително лична особина и секој има различен емоционален праг кој зависи од возраста и искуството. Многу направени истражувања покажува дека тоа зависи од полот и дека жените плачат многу подолго од мажите. Односно, жените плачат секој шести ден и тоа многу подраматично во долги временски периоди, за разлика од мажите кои плачат на секој 21 ден во текот на годината. Должината на просечниот плач кај жена е околу 6 минути, а кај мажите 2 до 3 минути. Причините за плачењето кај жените и мажите се многу различни. Жените плачат кога се соочени со ситуации за кои е тешко да се најде решение, поради тажни и тешки случувања кои ги доживеале во минатото. Од друга страна, мажите воглавно плачат кога се соочуваат со некоја личност, а нередко и после прекината љубовна врска. Колку често ви се случува да заплачете? Ви се олеснува ли на таков начин душата? Многу чудно прашање е сега. Често не. А нормално дека се олеснува. Зошто најчесто плачете? Па сега, ако оставиме, да речеме, смртни случаеви, некош, ако... Некош не е безизлезна ситуација која доаѓа, па од, да речеме, нервоза или... Дека по-добро се чувствуваат, не меѓутоа доаѓа некој издеснува, олеснување. Ја некој пат се расплакувам кога видам свадба невеста. Тука сам многу емотивен. Второ плачење, кога гледам сиромаги како по контебрите, тоа е најтешко. Кога последен пат сте заплакали? Па не често. Не е тоа за последен пат? По-давна, не се ни сеќавам. Се плача од тага, но и од среќа? Да. Да, има и солзи радосници, и од тага, најчесто загуба, прави тоа. Кај вас што може најчесто да предизвика плачење? Која ситуација, зашто најчесто плачат? Па, најчесто смрт на некој близок, тоа најчесто. Дали на таков начин ви олеснува? Па да, олеснува. Иначе по природа не сум таков човек, така да за тоа не ни плачам често. Дали жените може би плачат повеќе од мажите? Па зависи од човекот. Од што зависи? Па зависи каков му е карактерот на човекот, природата каква му е. Вообичаено се вика дека жените плачат, меѓутоа и мажите плачат само на друг начин. Се кријат, се плашат и да ги искажат? Не, си ги голтаа солзите. Зависи, тоа е генетски наследено. Некој пат, ја покојната ми мајка, она која ќе видеше свадба, плаче, исто, јас се наследив од неато. Тоа зависи од индивидуата, личното. Кога последен пат сте заплакали? Пред 20 дена. Причината? Причината беше што дете на внукот мој другарче дојде, дома немат ни пари, ни живеачка, ништо, а студира. И падна тешко така. Плачот ги буди нашите заштитнички инстинкти и делува како повик за помош. Со плачење исфрлуваме негативната емоција, предизвикуваме внимание, а кај луѓето кои ќе видат расплачена личност, им проработува заштитничкиот нагон и сака да ја утешат. Но солзите се и своевидна одбрана од бактерии или реакција на некои химикалии. Солзите ги прочистуваат очите, делуваат како природен антибиотик и може да убијат 95% од штетните бактерии во очите, и тоа за само 5 минути. Мембраната на окото може да биде дехидрирана, па поради тоа се појавуваат проблеми со видот, а сликата која гледаме едноставно е замаглена. Кога плачеме, солзите осигуруваат влажноста на мембраната и на тој начин го олеснуваат и го подобруваат видот.
Децата ги создаваме, ги воспитуваме, растеме, бескрено се жртвуваме за нев, ги сакаме и премногу ги повредуваме, којто го разториме домот заради развод. Нема да навлегуваме во причините, некоја ше може би по-добро да се разделат сопружниците, меѓутоа оно што се случува, велат родителите во македонското општество по разводот, е една непријатна, може би, старателска битка, која што на крај завршува со доделување на децата на едниот родител, а другиот родител некако постепено исчезнува од семејната слика. Велат се создаваат улога на главен и спореден родител, заборувајќи при тоа дека сопружниците всушност се разделиле еден од друг, а и понатаму остануваат да бидат родители на собствените деца. Поднесена е иницијатива од страна на група родители за менување на законот за семејство, кој што измени би подразбирале заедничко старателство и по разводот, односно правата и обврските на родителите да останат исти по однос на децата и по разводот, односно по разделбата. Ова иницијатива вчера беше разгледувана на јавна дебата, која што беше организирана од родителите кои што ја поднесуваат иницијативата и поддржана од првата детска амбасада Меѓаши. Еве дел од оние ставови кои што беа изнесени токму на оваа дебата. Вие сте учесник на дебата, така што се одржува токму тука, за родителството, односно заедничкото старателство. Потикнато од вашите искуства, може ли да ни пренесете што е она што вас ве засегна, токму да учествувате на оваа дебата и да го пренесете вашето искуство? Ви благодарам за поканата за разговор. Јас сум овде присутен да дадам поддршка на иницијативата за еднакво вредно и одговорно родителство и да ја поддржам иницијативата што беше покрената да родителството, значи, не се прекине по завршувањето на бракот или едноставно по завршувањето на врската. Мојот случај е карактеристичен со тоа што моето дете е грабнато и подло однесено во друга држава и ми е оневозможен контакт со моето дете повеќе од 5 години. Во институциите на системот се вишам низ лавиринти во кои не можам да ги остварам своите основни човекови права за видување со моето дете, а исто така ни моите деца од првиот брак, мојата мајка, исто така и моите најблиски немаат контакт ни елементарни врски со моето дете кое е однесено и грабнато во Република Србија. Иако мешаните бракови треба да представуваат мост кој треба ги поврзува на родите, овој случај покажува дека кога се работи за меѓународни грабнувања, дете треба и нашите институции да посветат поголемо внимание, да ги штитат интересите на засегнатите родители и да овозможат контакт на родителите кои се оневозможени да контактираат со своите деца, се со цел на детето да му се овозможи за познавање со културата, јазикот, карактеристиките на татковината од која тоа потекнува. Како беше соработката со институциите? Соработката со институциите беше многу лоша. За жал, таткото во институциите е третиран како родител од тој ред. Ако наречеме, беше поставено прашање, како не би е срам што како татко плачете за собственото дете? Ова не можам, значи, емотивност ме потресува. Ме потресува секој разговор кога се однесува за правата на моите родителски права како татко на своето дете, бидејќи во институциите сме игнорирани. За жал, мојата постапка за развод на бракот пред институциите во Република Македонија, започната на 21.11.2011 година, се уште трае. Јас скоро 4,5 години немам ни развод во Република Македонија, ниту право да го кријам својот собствен живот слободно после едностраното напуштање на мојата сопруга и носењето на детето во Србија со изговор дека оди да ги посети незините најблиски. Кои се вашите искуства? Јас сум баба на моја внуче од син. И моите искуства се многу незадоволни за тоа што детето го гледаме само по еден час во месецот во ССР и тоа не го укина со без никакво образложение и детето нема никаква динамика да не ве гледа со нас, да се гледа, а таткото живее во Германија. Него му доделија само 2 часа во месецот, исклучиво во една игреотека, и со голема напомена што носам документ моментално со мене, да не го носиш твоето семејство со тебе, а сопругата да е до него и нонстоп провоцира и така таткото 3 години го нема видено ич детето сам нити минута. Ниту пак ние. Зошто не го укинаа решението да го гледаме нашето внуче? Ни рекоа дека направивме пропуст,
дадете друго барање, екстремно ќе делуваме и ќе го добиете, така да цела година ние го немаме добиено тоа решение и они со мајката не можат изгледа да се договорат. И така, вие сте многу разбрани луѓе, ќе биде вака, ќе биде нака, три години детто нас среќа што не познава ептен што е наша душа и што е наше сродство. Ова што го предлагаме, сметаме дека ќе донесе бенефит за сите. Значи, сметаме дека пред се е добро за децата. Значи, прво полесно ќе преборат развод кога и 20 родители се присутни. Ќе можат, како што претходно спомнав, да ги користат капацитетите на двата родителите, значи знаење, искуство, финансиски ресурси и така натаму. И најбитно це веќе нема да бидат трофеј за победникот, значи нема да бидат во средината на караницата помеѓу двата бивши сопружници. За родителите добивките се што ќе се намалат тензиите, а ќе се намалат тензиите затоа што ќе бидат во равноправна положба. Сега имаме ситуација кај што едниот родител, кој што ќе знае дека ќе го добие детето и се што следува со тоа, апсолутно нема интерес да се договара со другиот родител, кој што практично го, кој што стана родител вторед, го губи правото на нормално родителство. Има ситуации нормално кога родителите се свесни и се договарат за тоа, меѓутоа од оно што гледаме тоа е многу поредко. Најчесто тоа право што го добие едниот родител е злоупотребено на штета на децата. Сведоци сме кога одиме во центри за социјална работа, таму атмосферата не е пријатна. Има ситуации нели на закани, на викање, на плачење и така натаму. Врска со иницијативата за измени во законот кој што би овозможиле заедничко настрадателство, утре во Сакам Македонија го имаме господинот Драги Змијанац, кој што е председател и основач на првата детска амбасада Мејаши и токму тие го ја поддржаа ова иницијатива. Што подразбира иницијативата, какви измени се очекуваат, ќе дознаеме малку подоцна. Предходно консултиравме психолог во врска со тоа каков е товарот што децата го поднесуваат во таа старателска битка и во периодот по доделувањето на старателството само на еден родител. Разводот е голема травма за детето. Сознанието дека треба да замине од домот или пак да не живее со двајцата родители представува промена на која детето треба да се прилагоди. Според досегашниот закон за семејство, по разводот, детето добива еден главен и еден спореден родител, а сега има иницијатива за поделено старателство. Психолозите не мислат дека тоа е најдобро решение. Секогаш, без разлика колку ние мислиме дека е може би тоа со договор или дека е тоа некое заедничко решение или колку и да се трудиме на децата да им го опишеме тоа и да им раскажеме, за да помалце ги повредиме, тоа е секогаш стресно. Затоа што нешто битно се случува во нивниот живот, односно и се менува. Мислам дека главниот проблем е на тоа како ние го користиме оно што законот го вели. И мислам дека моментално кај нас е најголемиот проблем. Не во законот каков што е, него во начинот на кој што се тумачи и се користи тој закон. Затоа што еве цело време зборуваме за децата, дели за родителствување, за бракот и така, и не знам колку во сето тоа има нешто што би кажале интерес на детето. Да, законски е регулирано, кој родител ќе биде главен или нема да биде, или ќе бидат двајцата главни, или бил... Не, се е тоа законски. А колку од тоа кога се применува после, се води рачун како децата во тоа, каков бенефит они ќе имаат, што они ќе добијат од животот. Мислам дека малце е тоа опишано со законите и со она што после тоа се применува и мислам дека е тоа уствари најголемиот проблем за кој што ние треба да дискутираме кога зборуваме за оваа тема. Родителите кои се обидуваат да го пребродат собствениот емоционален стрес мора да се фокусираат на децата и на секој можен начин да им го олеснат раздвојувањето од едниот родител. Прво, мислам дека е битно детето да знае дека тоа не е виновно за тоа што се случува во семејството, а дека се тоа некои потреби незадоволени или било какви проблеми кои се случуваат меѓу брачните партнери, дека
И покрай тоа што се случува такво нешто во семејството, повеќе не сакаат тие заедно да живеат, а битно е да му се одреди, да му се покаже, не само да му се рече на детето дека родителите се тука за него, дека секогаш ќе има мајка и татко кои ќе го сакаат, и како што реков, дека тоа не е виновно за она што се случува во семејството. Значи тоа е основно, затоа што секогаш децата некаде длабоко во себе, поминувајќи ни сите тие караници, виканици, закани и се што доаѓа, многу ретко е тоа потивко, а ако е тивко, тогаш е многу со пасивна агресија наполнето. Чувствува дека двајцата родители кои треба да го сакаат, може би не го сакаат, не го доволни, заради тоа и решиле да се раздвојат. Затоа што детето не гледа таква силна причина, зошто тие би го растуриле бракот во кој што живеат. Психолозите сметаат дека најдоброто решение за детето би било да не го менува домот во кој дотога живеело, а родителите да бидат тие кои ќе бидат принудени да се селат. Но за жал, правните системи не нудат вакво решение, туку го лишуваат детето од едниот родител или пак детето е приморано постојано да го менува домот. Павлија, еве, например, ние како, нели ги одиме недела ден на одмор, ке живееме на друго место и веќе нешто сме излегле од она секојдневие, затоа што секое менување е некој стрес. Ние дури велиме дека и убавите менувања, нели влегување во брак, почнување со работа, почнување со школа, се стресови за нас. Секоја промена е стрес. Замислете кога некој би постојано би го менувал живеалиштето. Еве, може тие, например, кои се залагаат за тоа и мислат дека тоа би било добро, да го пробаат тоа како е на нас, возрастните. А замислете едно дете кое уствари и нема можности многу да бира. Ја не знам како би било тоа најдобро за секое дете, би требало посебно да се разгледа. Секое семејство е своја приказна, нели? Сите среќни семејства се слични, ама сите несреќни се секој за себе приказна. Би било добро родителите, например, секоја идеја што мислат да ја предложат, да ја пробаат на себе. А ако мислат дека треба детето цело време да живее само на едно место и да не види никого, нека пробаат они така да живеат изолирани од луѓето кои им се битни. Ако мислат дека треба постојано да се селат, нека пробаат и они да видат како е тоа, па да видат дали, например, да го осетат тоа што сакаат да им го направат на своите деца. Затоа што не знае едно 3-годишно дете и не знае да одбере дали треба да се сели или да живее на едно место, дали треба да се види со мајката и со таткото. Во целиот бракоразводен хаос, родителите често не се свесни за емоционалната болка која ја доживува детето. Токму затоа, потребно е да побараат стручна помош. И баш заради тоа мислам дека страшно многу е потребна психолошка помош на родителите кои решиле да живеат одвоено или да се разведат, за да можат собствените иритации, собствените незадоволства, собствените препокувања да не ги стават во решението што ќе прават со своите деца. А какво е искуството? Дали бараат луѓето помош за вакви работи, стручна помош за себе и за децата? Да, да. Доста од родителите, што ја не мислам дека е ни доволен број, затоа што многу повеќе разводи има, ама моето искуство, видување или контакт со моите колеги е дека повеќето од нив бараат помош, помош што е многу зарадување, обично помош за своите деца. Дискусијата за најдоброто законско решение е важна, но мора да се бара најдоброто решение за детето, за да не се случи токму најневиниот член на семејството да стане средство за одмазда помеѓу двајцата родители. Да, веројатно дискусијата е она која што, на која што те се темала ти измените. Иницијативата е поднесена од група на родители, поддржана од првата детска амбасада Медјачи. Битовме дел од искуствата и ставовите на учесниците во вчерашната дебата и го видовме ставот на психолозите по однос на ова прашање. Што е она што треба да се менува утрово со господинот Драги Змијанац од Медјачи? Добро ден дојдовте. Добро ве најдов. Каде ги детектиравте проблемите? Зошто беше неопходна една ваква иницијатива? Што му фали на законот? Проблемите постојат многу одавна, само што сега решивме заедно со ова граѓански иницијатива, група граѓани кои се чувствуваат обесправени, дискриминирани, да проговориме јавно за тоа. На нашиот СОС телефон веќе неколку години бракоразводните постапки и травмите кои ги трпат децата се на второ место. Тоа значи мора да се соочиме како општество со овој проблем кој почнува да се повеќе влијае на правилниот раст и развој на децата, посебно кога имаме работа со недоволно разбрани родители кои се во својот вртлок
кои веќе зафатиле своја страна, кои активираат адвокати и кои по секоја цена сакаат да го добијат детето во полн капацитет на родителствување за сметка на другиот. Дали се тоа лични фрустрации или одмазда, дали се тоа небирање средства и начини како да му се одмазди на другиот поранешен брачен другар, е нивна фрустрација, но на што сакам да загатнам дека детето, кога се разведуваат родителите и се растура бракот, сака да има и понатаму двајца родители. Значи, со разводот е распаѓање на брачната заедница, веќе партнерите не живеат заедно, но остануваат родители за цел живот и тука бара од родителите доблест да излезат од своите лични пресметки и фрустрации и да се фокусираат кон детето што не му е најдобро. Законот за семејство дозволува договарање за еднакво право на видување, еднаква грижа, чување, воспитување, па дури и споделување на финансискиот товар. Би рекол и задоволство во правилниот раст и развој на детето, но тоа е во случај кога родителите знаат, умеат, се вешти да излезат од таа ситуација на разделба, но влегуваат се уште и уште повеќе одговорно како родители по разводот. Значи, тие се фокусираат кон детето и размислуваат како да му помогнат и се договараат. Проблемите со законот за семејство настануваат кога тие не може да се договорат. Тука веќе доаѓаат обвинување за несоодветно родителствување, за тоа кој ќе го добие полниот капацитет на родителствување, кој ќе биде со право на видување, ограничено видување, би рекол редуцирано видување. Во тој случај, секогаш тој вториот родител кој ќе има редуцирано видување е во понеповолна положба од аспект на тоа дека тој не може толку да биде посветен на детето, да влие, да го следи, да внимава што му се случува. Ова иницијатива која ние ја поддржуваме е подеднакво важна не само за детето, туку и за двајцата родители. Ова е споделување на одговорностите и товарот кој го има едниот родител кој со пон капацитет за сметка на вториот со викенд видување. За викенд видување веројатно е многу поедноставно и полесно да му посветиш внимание на детето, да го однесеш на фудбалско игралиште, на кино, театар, на краток еден викенд одмор, но не е доволно за да се продлабочи тој вториот родител околу проблемите со кои детето секојдневно живе, во училиште, на улица, љубовни, здравствени проблеми во комуникација со своите врсници. Едноставно тука бара многу повеќе внимание. Вие се сеќавате дека ние организиравме неколку кампањи за одговорно родителство. Дали денес го гушнавте вашето дете? Дали денес му кажавте на вашето дете колку го сакате? Дали денес разговаравте со вашето дете? За да родителите разговараат со децата, треба да имаат време, но не само време кое тие го имаат како располагање и нивна добра волја, туку време кое и Центарот за социјална работа ќе им го довери со решение за право на видување. Генерално, кај нас во Македонија, сликата е најчесто по разводот. Мајката ќе добива децата, таткото има право на посетување, меѓутоа постепено исчезнува од семејната слика. Што ќе донесе воведувањето на заедничко и одговорно родителство по развод не значи физичка поделба на детето и промена на местото на живеење. Детето си останува на едно место на живеење, на една адреса, во едно училиште, во својот сигурен круг. Заедничко и одговорно родителство значи подеднакво количество на грижа, видување од страна на двата родители. Начинот како тоа ќе се договорат родителите треба да го потврди со решение Центарот за социјална работа. Она што сакам да кажам дека оваа травматична состојба на раздвојување на брачните другари многу може да го повреди детето и јас препорачувам веќе кога се ако нема измени во иднина, да центрите социјална работа поведат сметка дека детето е во фокусот и има и текако можност да се изрази со кој родител има воспоставено емоционална врска и со тој родител
треба најмногу да работи, но и не треба се исклучи неговото право на мислење околу веќе, ако мора да се одреди кој ќе биде главниот или спореден родител, кој ќе биде родител со полн капацитет, а кој ќе биде родител, би рекол, со второ значење. Таа борба на втор и прв родител, борба со полн капацитет и право на видување, ги фрустрира родителите. Има родители кои навистина имаат потенцијал и капацитет да бидат подеднакво важни како и првиот родител, иако овие законски решенија на некои од родителите може би им одговара мајката да биде главен родител, а тој да биде викенд родител и на тој начин се ослободува од сите обврски кои ги има околу детето и смета дека со неколку викенд видување и со плаќање на елементација се ослободува од обврските. Но тоа е замка во која можат мајките многу лесно да западнат и не би сакал тука да дефинирам дека тоа кога што тогаш ќе се рефлектира на правилниот раст и развој на детето, дека детето ќе бара виновник зошто сето тоа се случило, зошто едниот родител да е помалку важен, а другиот да е повеќе важен. А посебно кога некои од родителите се обидуваат дури и да влијат и ги индоктринираат децата да го оцрнат едниот или другиот родител за сметка да себе си даат на значење. Тоа е погрешно затоа што децата, колку и да се малечки, тие чувствуваат што се случува во семената поранешна заедница меѓу двајцата родители. Нивните пресметки исто така ги чувствуваат многу длабоко во себе и мислам дека родителите не се ни свесни што се детето доживува кога тие не знаат да комуницираат соодветно, да бидат разбрани и да се фокусираат кон детето. Ако го надминат ова, тогаш мислам дека нема да им бидат потребни ниту адвокати, кои во многу случаеви знаат да ги бранат своите странки и аргументите, нема да има потреба ниту околу обидување за нефункционалноста на еден родител, дури наметнување на ситуација дека тој не е добар родител и на по секој начин да влијат на детето да тој другиот родител детето го доживее како помалку важен и битен. Од вашето искуство споменавте SOS линијата, што е оно што го потенцира децата од свој аспект? На нашата SOS линија не се јават само деца, се јават и возрасни, се јават баби, дедовци, тетки, војни. Значи, кога се разведуваат брачните другари, многу често се разведуваат и семејствата. Тоа е нешто толку тешко за детето, што не може да разбере како е можно сега мама и тато се разведуваат. Да, има детето потајно чувство дека може би тој допринел за тоа, има некоја скриена вина која ја потиснува во себе, но многу јасно и гласно треба да му се каже на детето дека мама и тато се сакале, сега мама и тато не се сакаат. Не значи дека не го сакаат детето. Затоа споменувам, дали денес му кажате на вашето дете колку го сакате. Дури мама и тато кога веќе не се сакат и нема да живеат заедно, не значи дека не треба заедно и да ручаат заедно и да комуницираат и да ги прославуваат родендените и сите семени настани кои се случувале до тогаш. И дури поинтензивно да му се кажува на детето дека е уште повеќе сакано. Значи, детето е многу важно да се чувствува сигурно во една таква, би рекол, драматична ситуација во која влегуваат партнерите и многу често поранешни партнери, кои многу често толку има омраза меѓу нив, да се случува таа омраза да ја пренесуваат несвесно и кон детето. И тука веќе настанува еден таков хаос во главата на едно мало детенце, кој навистина некојаш дури е принудено да пројави лојалност кон едниот родител за сметка на другиот, само да не го изгуби, да не изгуби сигурниот простор и подршка, барем од еден родител. Што велат институциите кои што треба всушност да ги изгласаат измените кои што ги предлагате и понатаму да ги уште поважно да ги имплементираат во институциите се свести дека треба законот да се дополнува. Значи има примери за заедничко и одговорно родителство по развод во многу западноевропски земји, во скандинавските земји, за да не биде сега само западноевропски земји, веќе кажам и во Индија и Пакистан. Заедничкото родителство, како што напоменав, не значи физичка поделба на детето, не значи 50% кај мене, 50% кај тебе, туку значи квалитетно и еднакво количество и време на родителствување. Тоа треба да му се овозможи и на едниот и на другиот родител. И тоа е рамноправно родителство.
Значи во рамноправното родителство стартните позиции на двата родители треба да бидат еднакви. Оно што Центарот за социјална работа ќе има потешкоти и работа е да се следи квалитетното еднакво родителствување и одговорно по развод. Ако некој родител не го остварува квалитетно родителствувањето по развод, тогаш ќе има рестрикции на родителствувањето. Тогаш може на едниот родител да му се даде само право на видување, за да не се елиминира целосно остварување на родителското право и комуникација со детето. Но имало случаеви кога децата биле жртви на родители и дури со право на видување, тогаш му се одзема родителското право и се доверува само на едниот родител. Има родители кои дури и да има еднаква можност за остварување родителско право, тој не сака да го остварува родителското право. И тоа многу често се случува да мајките бидат тие кои ја земат главната улога и полниот капацитет за сметка на некои татковци кои не сакаат многу да се занимаваат со правилниот раст и развој на детето. Едноставно тие сметат дека алиментацијата што ќе ја дадат и двете викенд видување сосема доволно. Но има татковци кои тоа не го прифаќаат и сакаат да бидат еднакви со мајките. Јас верувам дека многу потравматично би било за мајките кои би биле со право на видување, татковците со полн капацитет, за да го почувствуваат тоа како горчина, како кај една мала група на луѓе татковци кои не може да го остварат тој полн капацитет. Оваа иницијатива не говори дека сите татковци и сите мајки имаат еднакви лични потреби да бидат одговорни родители со полн капацитет. Има и мајки кои навистина не се кадарни да го остваруваат родителството под тие очекувања кои ние ги заговараме. Оно што сакам исто да наговестам е дека иако има советувалишта за влегување во брак за нови брачни заедници, кое е многу битно да им се објасни колку бракот е сериозна институција и што се ќе се случи кога двајцата влюбени влегуваат во брак, дека доаѓаат деца и дека тоа е една голема одговорност. Исто така, многу е важно центрите за социјална работа да имаат советувалиште кога брачните другари веќе почнуваат да размислуваат за растурење на брачната заедница. Какви се последици ќе има по нив двајцата, а најмногу по детето, да се обидуваат на секој начин да им објаснат на брачните другари поранешни или се уште во брачна заедница кои имаат намера да се разведат, кои последици ќе ги има двајцата и детето, а веќе кога ќе се случи тоа, ако мора да се случи, да инсистираат, да се трудат на секој начин да бидат одговорни родители по развод и воопшто да сите тие нивни лични конфликти и фрустрации не ги пренесуваат на никој начин и по никој основ кон детето. Детето да чувствува дека и понатаму има двајца родители, има двајца модели, има два родители кои ќе го сакаат и ќе му посветат максимално внимание и љубов и сигурност за да може да поедноставно го преброди сето тоа што се случува во основ на поранешната брачна заедница, али и родителствувањето, како што кажав, останува за доживот. Дебатата беше вчера реализирана, еден начин да се разменат искуствата. Што е следно во иницијативата? Кој пат треба да се изоди за да се стигне до законско решение, до измени? Следното е, планираме собраниска расправа, Комисијата за труд и социјална политика. Очекуваме конституирање на нов парламент и лобирање за стапување до пратениците кои ќе влезат во новиот парламент, повторно реактивирање на писмото до Министерството за труд и социјална политика. Јас многу ценам, вчера беа присутни и од Центарот за социјална работа, и од Министерството за труд и социјална работа, и од Заводот за социјални дејности, останаат до крај. Јас сум им многу благодарен, знам дека многу сериозно пристапуваат кон се што ќе превземе првата детска амбасада во светот Мегеши. Ние отвараме многу проблематични ситуации. Вие се сеќавате и со педофилијата, и со инцестот, и со родоскрнавењето, каде што добивме и тогаш подршка од пратениците за медикаментна кастрација на педофилите, за да не го повторуваат делото. Многу е ова проблематична ситуација. За жал, реков дека се зачестуваат разводите. Не смееме да жмуриме пред проблемот,
затоа што не сакајки да се соочиме со овој проблем, можеме уште повеќе да ги продлабочиме проблемите, посебно кога се децата во прашање, а и Комитетот за правата на детето, јасно во Конвенцијата за правата на детето инсистира државата да посвети внимание еден од најважните круцијални принципи, најдобар интерес на детето, а најдобар интерес на детето е да има двајца здраворазумни родители со полн капацитет кои ќе го сакаат детето ќе му посветат максимално почит и внимание. Ви благодарам што дробевте дел од Јасака Македонија, следиме иницијативата понатаму, се надеваме на скори измени. И аз ви благодарам што не поканивте вчера што бевте со гостите да ги слушнете нивните изјави и судбини. Одиме понатаму,